Новогодишни пакетчиња и подароци добија денеска членовите на Центарот за развој и унапредување на јавниот живот и здруженијата на лица со оштетен вид и слух од страна на претставници од локалната власт во Тетово. Нашата цел за претставување во овие здруженија е да докажеме дека општина Тетово и во овие прилики, кога сме на прагот на новата година, ќе ја споделиме радоста и заедно да се дружиме со овие посебни слоеви на нашето општество. Денес ќе доделиме подароци за сите лица кои се третираат во овие здруженија, а воедно на истите да им ја честитам новата 2013 година со желба за подобро здравје и благосостојба за сите нас. Посетата во овие организации претставува дел на нашата агенда, изработена по повод новогодишните празници, агенда која со уште многу активности ќе продолжи до последниот ден од оваа година. Здруженијата на слепи и глуви лица се надеваат дека соработката со локалните власти активно ќе се одржува преку целата година. Многу добро што дојдоа од општина, градоначалникот да ни посвети внимание на глувите. Јас како претседател на Здружението на Тетово, благодарност, да, дека како прв пат ни се покаже вакво внимание, да дојде од општината, да не почасти со нивното внимание. Нашето здружение, да, брои околу 280 членови, значи од Тетово и општината. Се надевам дека нема само за Нова година вака да не посетаат. Се надевам дека и понатаму ќе продолжи нашата соработка со општина Тетово да ни помогнат. И затоа ете ја користам оваа можност да на сите членови на нашето здружение и на сите граѓани на град Тетово да им честитам Новата година и да им посакувам се најубаво во животот. Локалните власти најавија дека во наредните денови пред Новата година ќе посетат и неколку социјално загрозени семејства во Тетово.